Треба ли да се врати Груевски? Немам мислење некое изречено за тоа. А да си одлежи казната. Не. Треба да. Зошто? Па не знам, мислам дека треба, али не знам зашто. Не би знаела да ви кажам вистина. Па нека се врати, никој, или нека одговара ако треба да одговара, ако не треба, не. Треба. Зошто? Па мислам дека да си ја одслужи казната затворска. Се вратил, не се вратил, треба ако се врати, ако сторил нешто, треба да одговара пред закон. Вие што мислите? Дали сторил нешто? А не знам, тоа органите ќе си истражат, ќе си докажат дали сторил или не. Не сум јас да судам дали сторил или не. Зошто не би знаеле? Затоа што не се интересирам уопште за политика. Па може да се врати, зашто да не, мислам дека покажа во неговото време дека е вистински лидер. Како треба да се води една држава. Како мислиш ќе го пречекаат другите граѓани, кои примери не мислат дека е вистински лидер? Па како државата ќе го пречека? Па мислам дека ќе го пречекаат многу добро. Мислам дека ќе биде тоа свечен пречек за него. Зошто би бил? Он и ден денес има многу фанатици. Не е само во неговото време, и ден денеска. Зошто свечено? И он е политички активен цело време. А зошто според вас свечено би го пречекале? Па, кога ќе земеме предвид што има направено за оваа држава. Што има направено? Па има доста од многуте проекти што се во тоа време уште ден денеска како се активни и изградена добра инфраструктура направи. Како ќе го пречекаат кога ќе се врати? Па не знам, имаше и некои добри страни кога беше тој. Јас, на пример, работев во книговодство, тогаш се модернизираше се. И УJП, и книговодството, и се. Имаше и контрола поголема, сега не знам. Бар тоа што беше државно, што сум соработувала јас со судовите, беа поактивни се. И потоа? И потоа ќе видиме. Потоа што ќе биде. Како мислите дека ќе го пречекаат тука во Македонија? Па не знам, некој го сака, некој, јас на пример не го мразам, мислам за тоа што го, за тоа станови, тие работи се, а тоа за колата што го тужеа, тоа е. Па нема ништо да се случи, али убаво е да се врати. Што би направил? Па, доколку би дошол, би сменил нешто? Што би направил? Па нема да смени ништо, мислам, али убаво е да дојде. А како ќе го пречекаат? Па мислам дека славно ќе биде пречекан. Во смисла? Во смисла на тоа дека има доста луѓе што го сакаат овде. Дали вие го сакате? Па искрено немам никакво мислење за човекот, едноставно кажувам општо онака.